Нашата сцена е започната некаде во средината на 90-тите години, сѐ уште е субкултура, бидејќи сѐ уште нелегално работиме. Сѐ што ќе видите надвор во нашиов град, генерално е илегално насликано. Здраво, јас сум Хром, графити цртач, цртам од 96-та. Здраво, јас сум Боц, присутен сум на сцената активно малку помалку од една година. Графитите и после толку време се сметаат како прекршок. Ставени сме као за узурпирање на јавниот ред и мир. За тоа постои казна, казната е 100 евра. Кај нас, со прекратување на графитите, се губи, ништо не му смета на еден модерен град да има графити. Тие се дел од нашето опкружување. Значи, тие се глас на некоја генерација која била во 90-тите, па во 2000-те, па ден денеска. Секоја битка продолжува. Јас секогаш викам, графитите за мене се трчање на еден маратон, не е само трка на 100 метри да направиш нешто во една година, те снема. Треба во Скопје да постојат легални ѕидови. Пораката ми е да ги поддржуваат младите и графитите како субкултура и да пробаат да ја видат целата ситуација со други очи и да се обидат да ја прифатат каква што е.